Почитувани, добар ден. До сега, Министерството за внатрешни работи нема регистрирано посериозни нарушувања на јавниот ред и мир при гласањето, односно гласањето се одвива мирно, без проблеми. Од отварањето на гласачките места до сега имаме регистрирано две фотографирања на гласачко ливче, и тоа едно во Скопје, а едно во Штип. Покрај тоа, во Бучим Радовишко имаме едно лице кое што го покажало гласачкото ливче на набљудувач. За сите овие настани се преземаат мерки за расчистување на случаите. Покрај тоа, на територија на општина Чаир се забележани летоци кои биле оставени врз паркирани автомобили, а исто така се регистрирани и два испишани графити. На едно гласачко место во Скопје, покрај испишаниот графит, од страна на претседател на избирачки одбор е пријавено дека во 6:30 часот во ходникот е пронајдена испукана димна бомба. Веднаш се преземени мерки и активности и се разбира и на ова место гласањето се одвива непречено.